Тоа што се знае дека има волја од страна на премиерот, различно како министерката Царовска што не сака да дискутира, премиерот Заев има волја од него да се најде некое решение што побрзо за да не изгубиме ние како матуранти, затоа што овој период е период кога и матурантите ќе треба да тие што сакат да студираат надвор, треба да почнат со запишување во станските универзитети и не треба овој процес на за да се најде некое решение да биде на штета на матурантите, односно на средношколците. Ќе се трудиме, како кажавме, како сезон на средношколци и тоа што го кажавме до премиерот, до крајот на февруари да имаме една одлука што каде што ќе го завршиме цело ова дискусија во јавноста за државната матура.